Добро вечер, почитувани гледачи. Власта, барем според најавите, се мобилизира да ја спроведе најголемата статистичка и долго очекувана и посакувана операција, попис. Останува отворено прашањето да видиме дали по две децени Македонија ќе успе да го преброи населението дома и во странство. Законското решение е во собранието испратено, но се уште не е протуркано. Веќе е проблематизирано, квалификувано како некредибилно од страна на опозицијскиот фронт во парламентот. Што се случува со законот и дали воопшто овој долго најавуван попис ќе се случи на интересен датум 1 април? Вечерва на оваа тема ќе разговарам со моите соговорници, ќе почнам од дамата, професорката Иванка Василевска, пратеник ВМРО-ДПМН. Добро вечер. Добро ве најдов. Професорот Халил Снопче, пратеник Алијанса на албанците. Добро вечер. Добро вечер, фала за поканата. И директорот на Заводот за статистика Апостол Симевски. Добро вечер и за вас. Добро вечер. И Симовски сум, не сум Симевски. Симовски, да. Често ми се случува овој веќе за мула ми не сте единствените. Не сте единствените. Но верувајте, кога ќе го искуцаме вашето име, со ова презиме излегува. Симовски, се надевам нема повеќе да погрешам. Вообичаено политичка е оваа дебата за пописот и често имаме репрезенти од владеачката СДСМ, но решивме во овој состав за да видиме навистина оној што треба да го спроведе законското решение на терен, по кој терк и како е скроено ова законско решение. Пред да ја почнеме емисијата, ве прашав Симовски, дали знаете до каде е решението во парламентот? Ми рековте, немам појма, прашајте ги пратениците. Еве, ве прашувам. Предлог законот е во собрание, до каде е постапката? Повелете, да. Значи, помина нали, првото читање. Оно што е спорно, ние веќе како опозиција го кажавме нашиот став во врска со постапката, како се нели, оди целиот процес за носењето, бидејќи овој закон за попис е адхок закон, се носи со точна намена, нели, има своја определена цел, тоа е нели, пописот на резидентното население на Република Македонија и во таа смисла она што е прво и што треба да го знае јавноста е, а и мислам дека тука и директорот ќе се согласи со нас, е дека веќе е премногу доцна. Значи, се поминати роковите, јас еднашка на друга телевизија пред известно време споменав дека уште во септември Заводот за статистика апелираше дека е време доколку на вистина во април следната година сакаме да спроведеме кредибилен попис, истиот мора да биде нели веќе почнат да почнат процедурите да се случат набавките, обуките на тие кои што ќе треба да го спроведуваат пописот, да се изнивелираат одредени членови во законот да биде да има една како да речам кредибилна и на вистина издржана јавна дебата. Особено поради тоа што, како што реков ти вие, речи си 20-тина години, ние немаме реални податоци за населението во Република Македонија, за оние резиденти кои живеат и нели, действуваат на теренот на Република Македонија. Таа причина, истата таа пописна операција е особено значајна за проектирање на следните 10 години, за следните циклуси и во економија, и во образование, и во сите други сфери на обштественото живење. Но власта имаше, морам да ви кажам, ова не е политички само гол популизам или реторика за напад на противникот, туку е реалност. Власта имаше повеќе нели желба да се занимава со распродавање на националната историја, на националното достоинство. Понатаму се занимаваат со нели завршување на нивните бизнис делки како клан владеачки, кои што нели знаеме сите овој процес со марихуаната и со ступидноста на оваа цела ситуација во која што се најдовме како општество да не знаеме од која страна која небулоза ќе не снајде, додека ова се остави од кога нели ќе се постават тие нивни приоритети, а нели другово не се обидуваат на некој начин спорадично да го протнат за да се исперат. Василевска, но тоа е далеку од намерно да. Отворивте повеќе прашања и техничкиот и квалитативниот Абсолютно. Дел сакам за пописот да го разгледаме. Вие велите дека е предоцна. Снопче, предоцна ли е и дали тоа доцнење ќе го лоцираме како вина кај власта или кај пратениците? Видете, јас само да ве поправам во вашиот навод увод, фактички. Вие рековте дека општо зборете за опозицијата. Значи, ја само во името на коалицијата Алијанса албанците и Алтернатива да кажам дека ние во самата комисија гласавме за значи, да се отпочне ова постапка за извршување на пописот, поради тоа што сметаме дека е необходен процес. Значи,
Пописот на населението се врши во секои 10 години во една држава за да добиваат информациите за да се кројат развојните политики на една држава. Значи, ние ќе добиеме информации за различни ентитети, почнувајќи од културолошките, етничките, демографските состојби, значи после домакинствата, научните информации и така натаму да се кројат економските планови. Значи, тоа е неопходно. Е сега што е проблемот? Проблемот е дека, значи, пописот кај унитарните држави не е проблем. Не е проблем. Меѓутоа, кај мултиетничките држави тоа е еден вид проблем, почнувајќи значи почнувајќи од бившата Југославија, пошто и правата на народите и народностите се регулира во основа на колку се. Тоа било едно непишано правило. И ние мора да признаеме дека и Македонија е наследила таков концепт, ние сме наследили таков концепт на филозофија на размислување, по инерција ние се уште продолжуваме така да се однесуваме. Е се, вие спомнате политички. Ние сакаме да сакале да признаеме или не, иако имаше тенденција од заводот, сигурно директор на заводот ќе искаже негово мислење кога искаже, имаше тенденција од пред 2 години, значи да се тргне таа етничка компонента и се правеше кампања, една годишна кампања дека тоа не е битно. Тоа е многу битно за нашата држава, бидејќи ние сакале да признаеме или не, ние фактички сме на некој начин смешна држава. Знаете зошто? Затоа што резултатите од пописот директно влијаат на правата на граѓаните во оваа држава. Ние сме подписнички на конвенции и правата со законите и со уставот на оваа држава се регулирани во состава на процентуалното учество на населението. Е сега, зошто велам смешна држава? Може да испадне дека во некои општини во Македонија некои права да се изгубат, ако условно речено процентот на некој етникум е под 20% и некаде може да се здобиеме со права, ако условно речено некаде станеме над 20% за секој етнитет зборувам. Значи тоа покажува дека правата на граѓаните, демократските права, човековите права зависат од резултатот на пописот. Значи тоа е политичко прашање. Е сега тука имаме ние изјави и на премиерот Зоран Заев, и на председател на државата господинот Пендаровски, што дали изјави, јавни изјави, значи во ред, дека тие изјавуваат без оглед на резултатите на пописот, правата на граѓаните нема да се чепнат. И тие се смешни изјави. Бидејќи во една сериозна држава, правата на граѓаните се гарантираат со законите и со уставот на државата. Не се гарантираат со добрата волја било на председателот, било на премиерот, иако тоа и да е вистина. Значи тие се смешни изјави во овој контекст. Да, сакав посебно внимание да одадеме на таа етничка димензија за пописот. Мене ми беше прашањето прво да расчистиме онаа дилема. Симовски, слушате дека овој процес веќе е задоцнет. Честопати разговаравме со вас на темата и сега дали повторно го доведуваме во прашање, прво да го расчистиме техничкиот дел, дали воопшто ќе успееме да го истуркаме пописот како операција, потоа ќе навлеземе во овие графи кои треба да ги има, не треба да ги има и што содржи законот. Неспорно е дека се доцне со носењето на законот. Јас повеќе пати имам изјавено во јавноста дека најоптималното решение да се донесе законот беше некаде до крајот на октомври месец, не септември. Но тоа не значи дека нема време за да се спроведе пописот, бидејќи сите подготовки течат и оно што е најважниот дел на подготовките, оно што е врзано со трошење на финансиски средства, оди независно од законот, бидејќи во рамките на буџетот и за 2020 година и сега вчера донесениот, тоа не сложам синоќа донесениот буџет за 2021 година, се предвидени средства за оваа операција кои што не се врзани со усвојувањето на законот. Значи буџетот и трошењето на средствата наменски се разбира, не се врзува со носењето на законот. Именно е да кажам дека веќе е набавена целата опрема, најголемата ставка која што требаше да се спроведе во 2020 година, таа опремата е во заводот, софтверското решение е завршено исто така, значи, оние главните компоненти кои што пред започнувањето на самата операција на терен, кои што лечат најголеми средства, се веќе реализирани. Оно што нам ни е битно и врзано со законот е организацијата на теренот. Значи спроведувањето, подготовката за спроведување на терен. Што би значило тоа? Значи треба да се формираат регионските пописни комисии кои овој пат ќе имаат логистичка улога, меѓутоа многу важна логистичка улога. Именно колку за јавноста веројатно тоа не го знае, за да се спроведе целата оваа операција, прво се бара голем простор за да може каде што ќе може прво да се изврши селекција на
учесниците во пописот и нивна обука. Ово особено се потенцира сега во време на пандемијата, каде што не можете да собирате повеќе луѓе на во еден ограничен простор, што значи ќе ни треба многу голем простор, каде што ние овој тип на подготовка е многу важен. Без добра обука на учесниците во пописот, пресе на попишувачите, оние кои што директно ќе бидат на терен, вие нема да имате квалитетен попис. Колку подобра нивна обука, подготовка, толку и по-квалитетен попис. Ова е многу важно, најчесто го правиме по училиштата, значи се и ова треба тие регионални пописни комисии да го обезбедат како дали ова признание дека нема сепак да се успее со заглавено законско решение без политички консензус. Ќе се успее, ако се донесе до крајот на годината, меѓутоа тоа ќе значи многу поголем напор од наша страна. Ние сме спремни, подготвени тоа да го направиме. Значи ако успеате 94-та година за 40 дена да подготвиме попис и да го реализираме, апсолутно сега сме некаде во крајната фаза на подготовките. Тогаш стартуваме, се донесе одлука, ќе се наоѓа попис без адхок. Нели 91-ва имавме неуспешен. Имавме бойкот на пописот од страна на поголемиот дел од албанската заедница во Македонија и поради тоа се одлучи во 94-та без да се предходно подготвуваме ние да се проведе попис 40 дена пред пописот и успеавме да се подготвиме и да го реализираме. Значи може. Проблемот што тоа ќе значи многу поголем ангажман на луѓето во завод, се разбира, без да ги запоставиме сите останати активности кои што нормално треба да се течат и треба да се преседуваат оние податоци за кои што и постоиме како институција. Но тоа еве ќе го направиме. Тоа ќе го направиме бидејќи сите се спремни во заводот до еден до последниот човек на вистина дадеме се од себе и оваа операција да завршиме успешно. Од повеќе причини, прво, она што и останатите гости го кажува дека ние на вистина неопходен пописот како извор на информации за планирање на идниот развој. Без ваков тип на без информации вие не можете да планирате ништо или ќе спроведувате некои можеби неуспешни проекти, големи промаши или ќе се воздржуваат од било какви развојни политики. Второ, ние бевме институцијата која го носи најголемиот товар, најголемиот срам за неуспешниот попис од 2011 година. Независно што често пати сака да се префрли вината на политиката, јас велам дека ние сме виновниците, бидејќи ние дадовме шанса на политиката да не го политизира пописот и тој да не успе. Така да мораме и овој срам да го испереме од себе, да покажеме дека оваа институција навистина кредибилна и дека е професионална и знае да работи, знае да спроведе попис како што треба, тоа го правило и минатото, ќе го направи и сега. Така да од тој аспект, точно е доснеме, меѓутоа не застанавме ние со подготовката. А сите тројца се согласувате зошто ни треба попис и ние сите тоа го знаеме. Ми си го теоретизираме тоа 10 години, а на терен ние немаме попис. Јас прашувам дека ова сепак што се случува сега е показател дека нема политички консензус, дека има проблем во однос на законското решение и дека товарот исто и на извршната, но и на пратениците воопшто во парламентот на сите ќе биде одговорноста за неспроведување и можеби за уште еден пропаднат обид. Ја прашувам што е спорно еве за вас? Квалитативно сега навлегувам во законското решение. Што е она спорно за кое што веќе е очигледно дека нема политички консензус и тоа се покажува јавно? Ако... Василевска, повелете? Сипак, има низа на прашања кои што се дискутабилни во рамките на предлог законското решение. Ова е старо ново законско решение. Затоа и дојде со подписот на поранешната министерка за правда, професорката Рената Десковска. Сегашниот актуелниот министер за правда воопшто не се обиде тоа да го коригира, ниту посебно се занимава, бидејќи очигледно политиката сепак доминира и врз ова законско решение. Ако ми дозволите, би сакала само да дадам едно дополнување на господинот Симовски. За нас како опозиција не постои дилема за спремноста и стручноста на Државниот завод за статистика и на луѓето кои што се таму. Тоа е една од петте најважни институции во државата, без оглед колку им се дава реално внимание. Мислам дека заедно со Државниот архив на Република Македонија, тоа се двете најсуштински, најзначајни, најстратешки, да речам, институции кои што имаат и такако сериозно влијание и значење, едната кон минатото, другата кон еднината. Од таа причина тука не станува збор за стручноста и спремноста на нашите административни и државни службеници. Станува збор за суштински политички дилеми и прашања кои, како што се спомна,
се случија и во 2011-та, но имаат своја генеза и во пописот од 2002-та, и од пописот од 94-та, па и во пописот од 81-та година во поранешната федерација. Зошто го велам ова? Ова го велам од аспект на тоа што Балканот, воопшто генерално и целиот Балкански полуостров, има таква специфична политичка, етнографска и психолошка мапа, и во која се уште некои процеси кои се западноевропските вредности кои што не влечат на напред, овие не влечат на назад, бидејќи треба да ги преживееме и да ги надживееме, и веројатно ние како генерација во овој век ќе треба да се справуваме со истите и да наоѓаме начини како тоа да биде што повезболно. И тоа не е јасно на сите. Но во однос на ова што го гледаме овде, има сериозни недоследности кои сериозно отвараат дебатата за кредибилноста на пописот. И од таа причина, ние како ВМРО-ДПМНЕ, Коалицијата за обнова на Македонија, сме многу против доколку власта насилнички се обиде и ова вака понуденото законско решение, нели на боксови, бидејќи се се става со европско знаменце, се се става на брза лента, и тоа што требаше да помине лани, ќе помине сега за два дена, и нели тоа луѓето ќе ја мислат што ќе прават и како ќе се справуваат со сета таа проблематика и со сите тежини, но битно они тоа ќе си го избуткаат на боксови за да излезе Зоран Заев и да каже дека спровел попис. Но тој попис нема да биде кредибилен. И од таа причина ние како опозиција повеќе пати апелиравме и ќе апелирам и понатаму. Истите, нели, за да бидеме дел од транспарентноста и за да видат дека навистина веруваме, дека ние можеме да најдеме консензус, зашто ова станува збор во интерес сите македонски граѓани се делот од овој концепт. Ова е унитарна држава, ние сме концепт на конструиран во на асном, врз основа на кој што се има одредени правила на игра. И овдека се знае граѓаните кои должности, кои уставно загарантирани права ги имаат со уставот. Цели конкретно бе, една точка што е најспорна за опозицијата, да ми кажете. Еве сега ќе ви кажам. Значи, овој закон за попис има повеќе, пак ќе кажам, политички аспекти, наместо стручно и професионални. Например, членот 4. Читам затоа што да одиме конкретно, да не парафразирам. Да. Не е предвидено постпописното истражување кое се прави на најмалку 2% од пописната маса заради утврдување на квалитетот на редовниот попис. Тоа значи евентуалните пропусти во пописот да се прикријат. Понатаму, во членот 6, ова е најсериозното прашање и овдека имаме и ќе има сериозни проблеми со опозицијата. Се споменува терминот државјани. Наместо лица, како што е, например, и предходниот закон од 2011 и така натаму, и како што е според стандардите и на Евростат и во сите развиени земји од светот. Значи, категоријата резидентно население и категоријата државјанин се две различни категории. Пописот резидентно население. Не, попис на државјани не се прави. Ова отвара друга дискусија. Е, ова веќе е политичко сериозно прашање и ова веќе ја загрозува унитарноста на Република Македонија. Ова е сериозно злосторство, значи во кое што се учествува власта. И ние како одговорна опозиција тука не можеме да премолчиме, ниту па тоа ќе се дозволиме да го направиме. Ајде, ова е, ја знам клучната, мислам, клучната забелешка, би сакала малку да се задржаме на ова. Еве, тука сега ќе ви кажам. Значи, си има според стандардите на Евростат, вели, најмалку 12 месеци резидентно население на определено место се попишува, оние што се на 12 месеци од, нели, без оглед дали се државјани на Република Македонија, тие ќе се попишат на местото каде што привремено или подолгорочно престојуваат. Значи, тие не се ставаат во масата на населението кое што екзистира, придонесува, действува, во на државната така територија на Република Македонија. Ајде ова прашање во детали да го образложиме. Снопче, па вие... Да, сигурно директорот после ќе одговара заедно. И на... Па добро, ова е со, да, ова што е, да, што се смета за чувствителна точка во законското, знаете што, решение. Законот versus довербата кон имплементацијата на законот. Е тоа нас фактички не загрижува. Знаете зошто? Затоа што закон постоеше и во 2011 година. Што се направи? Значи, пропадна пописот 2011 година без оглед дека постоеше закон. И никој не сноси одговорност. Се донесе еден закон за амнестија, каде што сите одговорни лица за пропаднатниот попис, каде што се потрошија 14 милиони евра, значи се ослободи од одговорност. Дури во тоа време, значи, имаше обвинување дека извршен фалсификат. Знаете какво обвинување тоа? Фалсификат. Кој го изврши фалсификатот?
Значи, кој одговори во оваа држава дека е направен, да речеме, фалсификат? Значи, само паушални изјави. Значи, имајќи го предвид ова искуство, историјатот, еве, на последниот неуспешен попис, значи, следствено имплицира да ние имаме дилеми и резерви кон имплементацијата на законот. Е, сега, конкретно вие прашате. Значи, ја ќе спомнам некои точки. Видите сега, како закон, ние ќе имаме наши амандмани врз законот, се разбира. Меѓутоа, ние фактички имаме дилемите како ќе се имплементира законот, кој ќе гарантира, значи кој ќе гарантира да граѓаните имаат доверба врз имплементација на законот, пошто пописот како што е планиран сега, фактички не постои државна пописна комисија. Не постои. Значи значи нема државна контрола. Самиот факт дека не постои државна пописна комисија, нема државна контрола. Ние имаме општински пописни комисии. Заводот за статистика, ќе има целокупна автономија да го спроведе овој попис. Значи, како да им веруваме ние? Потенцирав и на почетокот. Како да верувам на заводот потполно, кога пред две години почна кампања да не се евидентира етничката припадност? Една година тераше кампања дека тоа е стандард, не знам што. А правата, како што спомнав, зависат од процентите тука. Потоа, спомна директорот пописни реони. И тука имаме наши дилеми. Знаете зошто? Се предвидува 45 пописни реони. Значи, сега конкретно кон законот, што вие поставивте прашање. Еве да речеме, јас доаѓам од Гостивар. Гостиварскиот пописен реон ги содржи општините Врапчиште и Маврово, заедно со Гостивар. Значи, има 1750 км квадратни, над 127.000 жители, над 140 населени места. Како ќе можат тие физички попишувачи да целата територија да поминува само за 20 дена? Да речеме, да споредуваме со Кратово, да речеме, околу 9500 жители, со само, не знам, 13-14 населени места, и да речеме Боговиња, кој што има 29.000 жители, а Боговиња треба да биде во Тетовски пописен район. Во општина Врапчиште е повеќекратно поголема општина од Кратово, да речеме, повторно треба да биде, да се вклопи кон Гостиварскиот регион и така натаму. Еве една дилема за пописни реони. Ние како партија ќе инсистираме да Боговиња, Врапчиште да бидат посебни пописни реони. Значи да се ажурат подоците како што треба. Потоа, значи, дали попишувачите ќе бидат опремени со, да речеме, електронска мапа? Знаете зошто? Зашто има смена на, значи, да речеме, пред една година биле 4 куќи, сега изградена зграда со, да речеме, 60-70 станови. Еден попишувач треба да покрие 100 домаќинства, така ли е? Е, сега, ако тој нема електронска мапа за раздвижувањето на тие податоците, тој не смее да влезе да попишува во тие реони. Да. Зошто? Зашто ќе биде противзаконски? Дали ќе има контрола во внесувањето на податоците? Да ве подсетам, во 2002 година е различен за директорот за ДЗС поради волонтаристички однос при внесување на податоците. Е, овде има целокупната автономија Завод за статистика. Кој, значи, имаме закон, кој ќе има контрола врз прашалникот, односно пописниците? Дали директорот на Завод за статистика има комплетна автономија? Каде ќе даде отчет? Кој ќе го контролира целокупниот процес? Потоа, ажурување на податоците. Тука се велат дека ќе се користат од регистри, не знам што. Ние знаеме дека во Македонија само Народна банка и Министерство за финансии имат ажурирани податоци. Ниједно друго подраче нема ажурирани податоци. Да речеме, тука стои ќе користат лаптопи. За што ќе служат тие лаптопи, попишувачите? Дали, да речеме, лаптопите ќе му возможуваат логичка, логично функционирање на софтверот. Еве ипотетички, да речеме, се попишува 15 годишно дете и тука се поставува дека тој е вработен, да речеме. Тоа е грешка. Дали софтверот по автоматизам ќе открие таа грешка и така натаму и така натаму? Многу прашања ова дилеми. Сериозни дилеми, да. Надоврзам на колегата. Да, можете и уште нешто, само Еврос, да завршам. Евростат, поспомнете вие. Вие сега, Евростат, знаете зошто препорачува 12 месеци да биде резидентно? Затоа што во нормални европски држави, преку резултатите на пописот, се прават планирање, да речеме, колку нафта ќе се троши, колку електрична енергија, колку смет, како да се менаджираат депониите. И нормално сега, затоа е важно резидентно население. Меѓутоа,
ние значи, апсолутно мислиме дека секој граѓанин на оваа држава, без оглед дали е резидент или нерезидент, треба да се попише, бидејќи тоа ќе даде фактичката состојба и фактичкиот број на граѓаните во оваа држава. Василевска, кратко и ве молам да, две реченички, ново што го кажа колегата Снопче, тука исто така во корот, бидејќи на други места јас сум коментирала во однос на предлог законското решение, добро е на дополнувањето. Сакам само да поезнам, затоа ние инсистираме Советот за статистика да си биде, да си остане. Значи, тоа се обиде власта да го преврти, сакаше да го преврти од аспект на тоа да каже, ете, вие повторно ќе продуцирате конфликт или ќе направите некакво, да речам, замрзнување на процесот, како што беше 2011. Но ја би сакала, поради интерес на јавноста, да ве подсетам на изјавата на господинот Али Ахмети, која што ја даде пред специјалното јавно обвинителство во поглед на пописот од 2011, каде што точно ќе ги видите индиците зошто тој процес е застанат. Овде имате предлог закон каде што имате еден попишувач кој што ќе ви оди по реони. Како што кажа колегата Халил, каде е контролата? Зошто нема совет на, јас борувам за луѓе кредибилни, универзитетски професори, научници, статистичари, економисти, значи луѓе кои што имаат CV-а, кои што тежат потешки од нив, што се, не зборувам за партиски делегирани политички фигури кои што таму ќе седат. И трета работа која што исто така предизвик за самиот директор Симовски. Да, еве сега, значи, не запишувате ништо, се надам ги помитите за белишките. Самиот господин Симовски е врзан со врзан подпис со неговиот заменик директор. Значи, тука постои недоверба меѓу коалицијските партнери. Бидејќи на една друга дебата со заменикот, кога бевме во дискусија, тој дојде и рече, јас сум представник од ДУИ. А потоа вели, ние ќе спроведеме кредибилен попис. Вие, ако сте представник, ако сте заменик директор на Државен завод за статистика, сте представник на граѓаните на Република Македонија, а не на ДУИ. На, ајде, Симовски. Премногу прашање се отворија и премногу работа се кажа. Се надевам дека нема да испуштам нешто, ќе замолам не посети да ако нешто пропуштам. Прво, да почнеме околу ова што господја Василевска го кажуваше во однос на законот, членот 6 пред се и членот 4 предходно. Прво, да ви кажам дека постпописното истражување се спроведува само кога се спроведува традиционален попис. Значи, малку методолошки треба да поработиме. Кога се спроведува комбиниран попис и кога се спроведува попис преку регистри, нема потреба од постпописно истражување. Тоа е пракса во сите земји во светот. Затоа нема постпописно истражување. Значи, контролата која што... Постпописно истражување не ги менува податоците од пописот. Само го утврдува нивото на квалитет. Okay. Значи, не можете со тоа истражување да промените било што во попис. Само можете да констатирате дали е тој спроведен квалитетно или не. Или не. И толку. Ние сега имаме можност да ги користиме регистрите, кои што многу по-квалитетно и поточно, не на примерок од 2 или 0,2% од популација, туку на целата популација може да даат многу подобра контрола и многу подобра проверка на податоците. Така да, од тој аспект е, овој попис, овој метод на попис, дава можност да далеко подобра контрола на квалитетот и на опатот на податоците, двете клучни работи во пописот. Во однос на членот 6, ве замолувам, кога читате и цитирате член, да го цитирате целиот член. Значи, таму има три алинеи. Вика, со пописот ќе бидат офатени, не вика вкупното резидентно население, со пописот ќе бидат офатени државјани на Република Северна Македонија, кои има живеалиште или престојалиште во Република Северна Македонија, без оглед на тоа, дали во моментот на пописот се наоѓаат во Република Северна Македонија или се во странство. Втората алинеја, странски државјани, кои престојуваат во Република Северна Македонија со одобрение за престој, и трета категорија, лица без државјанство, кои во моментот на спроведување на пописот се затекнати во Република Северна Македонија. Кажете ми кој недостасува? Има ли некој што недостасува? Еве, една особа која што мислите дека недостасува. Дефинирате и то на тоа кој ќе биде опфатен со пописот како резидентно население. Не, тоа не пишува никаде. Значи, тоа е во членот 6. Епа тоа е, не тоа пишува, ви фали. Не, со пописот ќе бидат опфатени. Е сега, значи овде како сега сакам да ви кажам, регулативата 763 од 2008 година според која треба да се попишуваат лицата. Е сега ќе ви кажам, ќе ве потсетам на регулативата, вие ги познавате. Оние кои живееле во нивното место на вообичаено живење за континуиран период од најмалку 12 месеци пред референтниот датум, епа тоа е членот 6. Не е членот 6 вкупно население.
Значи, ние попишуваме поголем контингент на население од она што ќе биде категоријата вкупно резидентно население. Е, тоа сакам да ви кажам. Тука е вашата политичка позадина не, и тука е не, проблем. Напротив, напротив, не, напротив. Како ви беше... Како ќе проектирате вие? Не, сакам, јас се умешав воопшто, дозволете ми да кажам. Ама ова е многу битно прашање, бидејќи ние македонските граѓани тука ги застапуваме. Ќе одговорите, ќе ви дозволам, но сакам да ви кажам. Ама отиде емисијата. Не, не се секирате, ќе ни даде некоја минута ни таа. Повелете. Значи, прво. Објаснете се, да. Нема Евростат регулатива која што се определува што се попишува како се попишува. Има регулатива кога се попишува, а правилата ги дава Обединетите нации, односно Економската комисија за Европа. Да. И во која што се сите земји на Европа, членки на ова е тело, ова е форум, не е тоа комисија некоја, плюс Соединените Американски држави, Канада, Мексико, Австралија и Нов Зеланд. Тоа е тој регион кој што го покрива овој дел на Економската комисија за Европа на Обединетите нации. И тие ги даваат препораките, и во тие препораки, не ме фаќате за збор, не го знам, едно време ја памтев до скоро, меѓутоа има 4 страници каде што се опишува можноста да се попишуваат лица кои не се дел од резидентното население, особено за земјите кои што имаат проблем со емиграцијата. И таму е дадено правилата дека може и како и на кој начин се попишува. И тоа се е запазено и се е тоа проведено во методологијата за попис. Законот за попис треба да даде правната рамка, врз основа на што ние ќе спроведуваме попис согласно стручна методологија. Законот за попис не е методологија, е правна рамка, ја дава само правната можност да се спроведе. Што значи? Има две цели законот за попис. Прво, дека е тоа облигаторна активност, значи задолжителна за сите кои што се дел се единици на попис. И втората овакво цел е да се утврдат правата и надлежностите на сите учесници во пописот. Тоа го дава закон. Се останато дава методологијата. Ниту еден европски закон, осем на бивша Југославија, значи на земјите од бивша Југославија, нема каде што методолошките аспекти се стајани во законот за попис. Дури некои земји не носат закон за попис. Имаат еден кој што Обединетето кралство, не знам, од 1800 и некоја година има закон. Значи не носа закон за попис. Обврската се познате, тој закон. Таму е на, ако не се лажам, 7 члена има се на се. Тој закон. Не се. Втората работа околу организацијата на попис. Спомна фактички, значи не се контестира многу законот, туку тоа што вие спомнувате. Значи, методологијата е нешто друго. Така ќе биде објавено во Служен вестник, ќе биде јавен документ, тоа е по законски акт. Ќе биде објавена во Служебен вестник, тоа не е спорно, што идете овде, само што има малку дебат за дебат. Значи ние методологијата во Службен вестник излезе, што исто така добива сила на закон. Значи ќе излезе во Службен и таму ќе биде јасно точно прецизирано секој лице дали во која категорија население влегува. Не само лице, тука се и опишуваат и за становите, и домакинствата. Имате државјани, тоа е проблемот. Државјаните се дел од популацијата. Тоа се едната категорија. Втора се странци кои се присутни во државата и трета категорија се лица без државјанство. Четврти нема, не постојат. Кои се? Од каде? Господин Симовски, пописот треба да се однесува исклучиво, преведен од англиски, затоа читам од ракопис. Пописот треба да се однесува исклучиво само на резидентното население. Не, не сте во право, земете ги препораките. Во обичајно место на живење во период од таков... ги убаво препораките, не е точно. Не, не, не е точно. Читате само на дел. Пред денот на спроведување на пописот, значи, регулативата 763/2008. Значи, со законот се предвидува да се попишат, да речеме, и домаќинствата и становите. Ако одиме по таа логика едноставно, значи може да испадне случај да имаме станови на граѓани на Република Македонија кои што не се резидентни, значи становите ќе се попишат, а луѓето нема да се попишат. Тоа е нелогично. Значи, препораките, што кажува? Што ќе биде доцна циркус? Препораките за попис даваат два типа, има два типа на белези кои што се дефинираат со препораките. За кои ќе се собираат податоци. Првите се така наречени клучни белези или core topics на англиски, главни белези, кои мора е задолжително да се собираат податоци, за да има меѓународна споредливост на податоците од попис. И втората категорија се на англиски non-core topics или споредни белези, поневажни белези, каде што земјата
која што спроведува попис одлучува дали некој од тие белези ќе вклучи или нема вклучи. И ако се ние ги земеме сите таму има преку 200 белези кои се дајали. И ако ги ставиме во попис, тоа што пописот ќе биде од едно прашање. Но Симовски кај нас се знае чувствителноста која е со тогу етнички. Прашањето за етничката припадност ние го немаме ни пописот кај нас. Значи белега за етничката припадност ќе биде дел од пописот. Значи ние намерно не ги ставивме белезите, ќе ви кажам зошто и дефиниција за футбол се може, не е тоа никаква спорна се стави во законот. Не ги ставивме бидејќи што може да се случи. Јас имам такво едно лично искуство доживеано да на парламент се даде аманман и се прифати да се промени таа дефиниција, тука што титула сите меѓународни стандарди подјаволите. Затоа не е ставено во законот за попис. Предзнак, да, вака излегува дека можеби опозицијата Бадиела сега критикува, можеби најголемиот проблем ќе биде она теренско. Ама и тоа сакам да го објаснам. Спроведување, но ве молам, морам да повикам реклами минута две. Добре. И продолжуваме. Продолжуваме со емисијата. Симовски, уште еднаш колку дилемата, бидејќи сега прочитав наслов, ако нема етничка графа во методологијата, зборуваме, бидејќи законското решение го дефинираме како рамка облигаторна дека треба да се спроведе операцијата, ако нема етнички предзнак, бојкотирајте. Значи, уште не е поминато законското решение, веќе ние поранешни функционери. Еве на сите тие им одговорам дека ќе има белегот етничка припадност ќе биде дел од пописот и дури во законот стоат кај што се наброени групирани по белезите по нивните карактеристики, стои и етнички карактеристики. Така да ќе има белегот етничка припадност, ќе биде дел од пописот, ќе биде дел од пописот и јазикот на кој што говори, мајчиниот јазик и јазикот на кој што се говори во домакинството и ќе има белег за религиозната припадност. Така да нека не се секира на населението, ќе има белег за етничка припадност. Во однос на дел би сакал да кажам, околу спроведувањето, организацијата на спроведувањето на пописот и големината на пописните реони. Од големината на пописниот реон, бројот на населените места и бројот на населението пресе и останатите единици на попис, становите и домакинствата, зависи и бројот на учесниците во пописот. Значи, колку повеќе населени места и поголем број на население, толку и поголем број на попишувачи ќе има. И целокупната територија на Република Северна Македонија е поделена по едни статистички единици територијални, ние ги користиме само за статистички цели, тоа се нарекуваат пописни кругови. Овие пописни кругови се така дефинирани, ги работиме заедно со катастарот на Република Северна Македонија, агенцијата за катастар, каде што се дефинира бројот на објекти, на станови. Значи тука од тука е клучниот старт да се тргне и некаде во принцип да бидат околу 100. Околу 100 велам бидејќи некаде не може да најдете 100 одредено населено место, нема 100 објекти што стана, а некаде, примерно, ако еден пописен круг, а сигурно ќе биде зградата, една од 3 или 4 колку се зградите што ги изгради Джевари Холдинг, е таму имате по дефолт повеќе, нема да ја делиме зградата, како, меѓутоа па тука е на едно место, немате губење време во одење, така да многу побрзо се врши, се проведува попишувањето и има доволно време за да се заврши целата операција. Понатаму, предходните пописи сите што се спроведува во нашава држава трае 15 дена. Ние се продолжуваме за речиси цела седмица, 21 ден ќе трае. Што ако има ако во некој район не е завршен сите целото население не е попишувано? Тоа е организациски аспект. Значи како што се случи значи, во Србија во 2019 година. Следиме на дневна основа и се врши интервенција, се ангажира и дополнителен попишува, се дели на пола пописниот круг. Не, хипотетички поставам прашање. Па еве ви ја одговорам, не хипотетички, како практично се решава тоа. Имаме секој шима. Ако на пример тоа 21 април не е завршен. Дали ќе се одложи за 4-5 дена, 10 дена? Не, ние значи ке нашата цел е да не се случи никакво одложување, да се заврши. Ако хипотетички зборувам. Бидејќи на дневна основа, односно сега бидејќи со електронски уреди ќе се спроведува пописот, можеме постојано во моментот да знаеме што и како се случува и колку е завршено, кој дел е завршен, што не е завршено. Понатаму вие кажувате дали ќе има некакви електронски мапи. Да, ќе има. И дури ќе бидат така концепирани, тие се веќе направени, да апликативното решение овозможува да точно знаете што се завршило, што не се, кај сте почнале, не сте завршиле, кај сте завршиле. Значи точно да се знае во секој момент. А тоа го гледа понатаму има контрола, значи имаме 5000 попишувачи и 500 контролори или ние ги нарекуваме регионални инструктори, кои што вршат контрола на работата на попишувачите. Значи има контрола, не дека нема контрола. Добро. Тие плюс можат да следат конкретно што се внесува во даден момент. Понатаму, се следи секој попишувач, не може од дома да попишува.
лоцирање во, во секој момент, кај се наоѓа. И други работи. Со поврзувањето со базите, бидејќи за секоја лице кај има конекција со базите, автоматски се преземаат податоци кои се наоѓаат во тие базите. Тие нема потреба да се проверува за точноста, бидејќи сите се тие информации документирани, со документи потврдени како точни. Ако вие сте вработени, двајца да сте професори нели, на одреден факултет, и во Агенцијата за вработување, и во Управата за јавни приходи, и во Фондот за пенсиско осигурување, ве има, фигурирате како вработен. И дури во која институција, која е дејноста на институцијата, институција или стопански субјект, се едно, која е неговата дејност и која занимање го вршите. Значи, прашање кои што ние ги поставуваме редовно во пописот, кои се најтешки за одговор, бидејќи најчесто се даваат воопштени одговори, работник, службеник и така натака, па вие мислете што конкретно занимање спроведува лицето, овдека ги имате точни и кодирани, проверени кодови. Значи, дека имаме ажурни и квалитетни бази, имаме. Тоа што не сакаме да знаеме дека имаме, тоа е друга пика. Едно решение што предизвика внимание во јавноста, го спомнавме за време на рекламите, едно лице со матични броеви да може да пријавува лица кои како државјани резиденти на Република Македонија во моментот на вршење на пописот. Ова решение е позната пракса и зошто го сметате за проблематично? Што и искуството од 2011 покажа дека токму тоа сакам јавноста да знае, ова се создава нели како привид и се создава една погрешна перцепција и реториката која што користи власта за да направи да покаже дека ете ВМРО погрешило, не успело да спроведе попис, ама сада сама биле толку способни, па сега ќе спроведат, а законот самиот им е фаличен од почеток до крај. Но тоа е друго прашање за номотехника и за сенс. Она што јас сакам да ви го предочам е следното. Значи, нас, попишувачите од терен, ни дојавија 2011-та, дека се случува погрешно, значи, мапирање, тоа е погрешно попишување, дека луѓето се попишуваат во погрешни графи, дека се попишува нерезидентно население и неприсутни луѓе без документација и така натаму. И тоа, значи, се тоа... Чекате, ви попишувате, работеат... Проверете, Али Ахмет, изјавите и во... Дали работеат тие за завод или работеат за полички? Не, значи, тоа беа луѓе кои што терено дојавија и тоа беше проверено и затоа се извинувам. Ако имало прекршување, ќе имало јават во завод... Тоа сите го знаат. Ама го знаете и вие, апостолто. Ама затоа не се правете сега на... Јас го знам многу добро. Република Македонија мора да има кредибилен попис, за да имаме кредибилен попис, мора да има доверба. За да има доверба, треба да има транспарентност. За да има транспарентност, треба да има минимум исполнети стандарди врз основа на кои што ќе се спроведе попис. Сега ги имаме ли јас стандарди? Тоа е прашањето. Колегата Снопче и јас можеме двајцата да соработуваме и можеме двајцата да попишеме. Но ако оди само колегата Снопче или ако оди само Иванка, тогаш веќе господинот апостол или вие можете да речете да, дека можеби и не сме си ја завршиле работата како што треба. Минимум двајца. Уште една работа. Во законот има со оглас избор минимум средно образование. На тој начин ќе се селектират и ќе се одберат попишувачите на терен. Знаете што е тоа? Тоа е предизборен подкуп. Тука ќе дојдат листите од СДСМ и од ДУИ, ќе се подместат, значи војската која што треба да се нахрани пред изборите локални. И тие луѓе ќе влезат. Зошто толку компликации и трошење на толку средства? Еве предлог од опозицијата. Зошто покрај толкава јавна државна администрација со високо образование не се земат по електронски пат да се свртат луѓето, да се определат, сите се тие спремни, способни, говорат јазици, искусни се, сакаат да работат, им треба и некој денар повеќе. Зошто тие луѓе да не бидат обучени и тие да бидат попишувачи? Одма ќе ви одговорам. Многу сериозни прашања да, да, веднаш ќе ви одговорам. Мете беа вклучени во 2011 година. Прво не ги добивне највисоко образованите луѓе од администрацијата, ги добивне сите оние кои што во моментот еве, значи добивне хигиеничари, добивне возачи на автобуси, добивне кондуктери. Значи, знам што има. Може би и такви дошли, ама тој е послучен избор. Такви, избор. Такви. Ама комунална хигиена цела и цела, како се викаше ова што е за шумиве стопанисување. Комплетно, тога се наполни администрацијата во тој дел, сите биле као вработени, некој не беше вработ. Значи, тоа го добивте. Втората работа, еве го добиле најквалитетниот кадар од администрацијата. Вие два месеци ќе оставите државата без администрација? Да, луѓето седат дома и така. Не, чекайте, кој седи дома?
Па како не има ротација, кој седи дома, има, нели, поради мерките на пандемијата. Не седа дома, и ние моите колешки ротираат, ама не седа дома, работа дома. Е, па, значи, не седа дома. Видете. Значи, дозволете, никој не седи дома. Ама вие обуките како ќе ги спроведувате? И кога, господе Напостол? Значи, обуките ќе бидат во март. Во март? Да. А кога, во јануари, па да се заборе до тогаш? А сте сигурни дека во март ќе има подобри услови? Ќе ги створиме условите за да има. Како ќе исчистите пандемијата? Зоран Заев ќе рече од денеска не може да разговарам, има пандемија сега. И како ризот? Дали седиме сега разговараме? Денеска нема пандемија, ајде на избори. Ајде има сега пандемија има. Излезе Заев ќе рече у март нема више пандемија. Немојте ваво. Значи седиме овдека четворица луѓе плюс луѓе од екипата во телевизија. Значи седиме во со растојание, со мерки. Зашто не може на таков начин да се спроведи обука? Зошто мислите дека не може? Во една училница каде што нормално седат 30 деца да 10 луѓе да бидат обучени. Ќе ми дозволите една минута? Значи ве молам само околу пандемијата да го расчистиме тој дел. Прво, дали ќе има во март или нема да има, сеедно и да има, ние се подготвуваме како да е сегашните услови, како што е деве во најголемото жариште на пандемијата. Значи може и во септември да биде попис. Во септември и октомври имаме избори. Значи ние одложивме. Последното прашање е моја, одложивне... со пратеникот Снопче да продолжам. Очигледно е проблематичен ќе биде и овој процес, но моето прашање е дали има простори, дали воопшто може да се случи повторно да го одложиме. Следната година е изборна година, мислам, локалните избори се до година. А некако мислам дека веќе и пред Европска унија и пред сите тие меѓународни институции, како да ветивме, како да се обврзавме дека конечно ќе ја спроведеме оваа операција, да покажеме малку и европски капацитети за оваа тема. Можно е одложување? И што ќе значи тоа за нас дома? Види се, ние начнавме и тема дека понекогаш се однесуваме многу смешно и случувањето во нашата држава кога ќе се гледат од надвор, значи навистина сме смешни. Јас спомнав на почетокот дека сме смешна држава во овие, значи ако гледаме ни со оваа призма, да немаме попис. Ние сме можеби единствената држава каде што немаме попис скоро 20 години. Значи пописите обично се прават на нулта година и на прва, значи 2001, 2011 може или 2010, 2020 и така натаму. Е виде сега, изборовите на директор звучат многу оптимистички. Значи за тоа немаме дилема. Значи ако е така како што зборува директор, ворете. Значи ние во тој случај се согласуваме. Меѓутоа, историјатот на случувањето во Република Македонија кажува дека тоа што се зборува и тоа што конкретно се применува се во потполна контрадикција. Но, добро, Снопче, прашањето е како да се одлепиме од тоа, еве како да вратиме до вербата. Значи, ние разбира. Тука даваме дијагноза, кажуваме што не чини, се а што значи, треба да се направи. Ние требаме да ги елиминираме сите дилеми и консензуално да пристапиме кон овој процес. Зошто консензуално? Што значи консензус за вашата партија? Еве што од оние што е спорно веќе сте извадиле, што значи политички консензус за да се добие политичка поддршка на законското решение? Ја начнав некои дилеми тука. Некако дилеми, како предлог, што значи за вас како алијанса на албанците да дадете таа политичка поддршка за законското решение? Што треба да се измени? Освен во овој технички дел, да, секако, има сигурно слабости. Па заради тоа ви слабо е кога зборуваме ние за слабостите, значи директорот претходно праша од кај ти е таа информација, значи нели те праша, фактички ние од говорницата на парламентот има информации дека и законот во 2011 не е применуван и со попишувачите. Тренирањето на попишувачите, да, има прекошување од говорницата на парламентот. Еве сум извадил тука. Значи осудите одеа дотаму да на еклатантен начин е прекошен законот за попис. Имало случаи да попишувачите биле сменети во текот на процесот. Што е скандалозно. Имало попишувачи кои што и после 10 дена од почетокот на пописот немале никакви инструкции. Значи и ова е скандалозно. Како, значи имало случаи каде што попишувачите не добивале ни материјали и така натаму, значи овие се изнесени од говорницата. Ова е изведено стенограмот на дискусиите во собранието на Република Македонија. Значи ова се изведено стенограмите на дискусиите. Значи овие се обвинувања кај што во законот е предвидено да се извршат, значи звучат супер, звучат без проблеми, меѓутоа кога доаѓа да се имплементираат овие работи, ние се соочуваме со проблеми. Кога ќе се елиминираат проблемите? Затоа реков, значи нам навистина ние тешко, значи ние сме, тоа реков. Ние сме да се одвива процесот, ќе поднесеме некои адмамани, се надеваме дека ќе се усвојат некои адмамани. Директорот се обиде да објасни тоа со пописните реони. Ја не се сложувам баш така.
Значи не се служувам баш така, не може сега цело гостива рапште и тие се изреда... Види директора, пристап, значи, нема во, ја реков дека немаме државна пописна комисија, меѓутоа не имаме општински пописни комисии. Регионални. Председателите на тие општински пописни комисии се секретарите на општините. Во Македонија 100% скоро општините се под контрола на власта. Ние имаме три општини под контрола на опозицијата. Еве политички? Може ли вака се направи промена работа? Само дозволете да не заборавиме. Значи објаснив дека таа комисија има исклучиво логистичка улога. Зошто е ставен се зошто се членови на таа регионална комисија, пописна комисија, секретарите по функција, бидејќи тие ракуваат со администрацијата општинска. Значи за да може да нам да ни се стари. Значи тоа јасно, ма зошто секретарите? Не е секретарот таму нема тие да носат никакви одлуки за тоа како ќе помислите. Тоа ми е јасно, меѓутоа во стручниот дел нема се мешат ништо. Нивната улога е да обезбедат просторни услови, да обезбедат грејење, да обезбедат возило кај што треба се овакво и да помогнат во селекцијата, помогнат во смисол да организираме течење непречено на тестирањето и ама тоа не се регулира со бројот на попишувачите. Тоа не се регулира беше со бројот на попишувачите. Затоа велам, вие не ми одговорите ни после 21 април дали ќе има од, значи дополнителни денови ако не се заврши. Ама ќе се заврши, јас ви кажам. Ама виде сега повторно се зборуваме, значи на живи мајка патички. Значи, ама тоа е во Србија во 2019 година имаше пролонгирање на датумот на попис и има некои други европски држави каде што повторно исто така сме имале пролонгирање. Ако ние не сме имале досега. Јас сум скептичен дека во овие региони прекин. Ние имале прекин 2019. Во ние случај не сме имале пролонгирање. Што види, само тоа, значи тоа покажува, значи прекинатиот попис во 2011 година покажува дека немаме кредибилни институции. Следствено немаме кредибилна држава. Следствено не постои доверба, значи тоа ја начнувам ја. Ме значи, тоа е политички води, а јас не сакам тој дел. Сакам околу за Дореков. Значи, за да имате доверба, пописот е политичко да имате кај мутетичките средини е политичка. За да имате ова законско решение, значи не во законот вие не можете да направите ниту еден член, ниту еден член со кој што ќе оневозможите некој од учесниците во попис да направи кикс. Единствено можете со казните одреби. Зошто 2002 година се разреши председателот на ДСР? Слушате ме што пишува во казаните одреби. Значи, член 48 вели, нека го чуј јавността, глоба во износ од 200 до 300 евра во денеска противедност ќе се изреши за прекршок на физичко лице како учесник во пописот, неовластено изеде податок од пописот на трето лице или во својство на државен инструктор, реонски инструктор и попишуваш, односно член на комисијата за попис регион, нема да постапи во согласност со упасвате инструменти за спроведување на пописот и овој закон. Ова е едната, ова е најблагата казна за некој што нема да постапува по методологијата и по упасвата кој што ќе ги добие за описот на форма. Да немаме волонтаристички писат, 2002 година се разреши затоа што при ажурирање, при метнување на податоците, нешто не е во ред. Значи тоа е под препорака, под инсистирање на меѓународниот фактор. Сеоски, намо, да сакам уште едно прашање да поставам. Ова е битна работа. Значи, закон може да ви каже само кои се казните ако не направите прекршок. Не може да... Значи, ако имаме кривичен закон, не значи дека се готово, нема криминал. Ама има казни. Така? Ама во Македонија се донесе закон кај што се амнестира сите кои што беа виновни за обложување на пописот е треба да 1 април да се спроведе, односно да почне спроведувањето, можно ли одложување и дали имаме некоја облигација да го спроведеме во 2021? Значи, мора само една работа во живот да се направи, облигација во тој смисло. Оно што Евростат го налага за своите земји членки, но и за земјите кандидати, пописот да биде спроведен во 2021 година. Тоа е донесено како заклучок на пред месец, отприлика месец дена, 20-ти на дена, имаше состанок на директорите на сите статистички институции на Европската Унија и членките кандидати. Значи, тој дел е чист како оно што сега во услови на COVID говориме, го препорачува Евростат. Друго е што препорачува Обединетите нации за цел свет. Значи, не можете во Бразил, ако има ужасна пандемија или така натака, сега да морава да биде оваа година. И тие велат околу 20, таму не се, значи Обединетите нации не се толку стрикни. Околу 20. Која ви е проценката? Дали ќе се истурка следната година попис? Мораме да направиме попис. Има и избори, повторно потенцирам. Не заради Евростат, не заради Обединетите нации, туку заради нас. Нам не треба
На оваа држава и требаат податоци. Да ги немаме 18 години. Ние 18 години планираме без информации. Јас како новинар се прашувам како ги премислите оние стратегии, економија и здравство и сето тоа врз основа на кои податоци ги правиме тие стратегии за развој и не знам зашто. Василевска и Снопче, вака личи работата дека е проблематизирана во оваа фаза. Не знаевте баш никој да ми кажете до во која фиока сега таму некаде предлог законот за попис. А не се знае тоа кај нас, тоа адхок, знаете, нашето македонското собрание на што личи. Тоа вие како еден гарнизон, каде што имате еден генерал и денеска сега ќе се договори и ќе му текне, ќе стави, ќе свика седница одма комисија, предлог закони. Но не можете ниту вие да се абстрахирате преку матичните партии за блокада или деблокада на целиот политички процес. Не можете да ги сопрете за политички консензус во смисла на надминување на оние партиски, етнички и секакви интереси за да добиеме конечно да се преброиме некако. Бидејќи тие податоци би биле база не само за актуелната владеачка гарнитура и за некоја следна и идна. Сакам да ви кажам една работа. Сакам да го кажам. Најкредибилно, најиздржано и со чисто срце. Значи, ние сме во МРДПМН и сме десница. И со нашата коалиција заедно сме дел од опозицијата во Македонското собрание. Но и како македонски граѓанин, како човек, како македонка, пред се како човечко битие, апсолутно секој и секој еден свесен и исправен, значи како личност пред себе си нема да дозволи некредибилен процес или нешто на штета на останатите. Ние едните со другите си требаме. И кога не се согласуваме и така натам, но треба јавноста да знае доколку власта не прифати суштински дел од нашите предлог амандмани, доколку дрзнат да одат до крај на ѓон, тогаш пописот ќе биде некредибилен. И ние како опозиција сериозно ќе дадеме забелешки со време. Тоа не се однесува на господинот Апостол, тоа не се однесува на оние луѓе кои што коските ги оставија во Државниот завод за статистика, се однесува на политичките чинители кои се договориле веќе и со цифрите, со парагончињата како ги викаат во џепот во реверот, веќе ги кажуваат бројките и процентот на населението. Не бих на репрезентот за да сама планирав на линк за да опонира, но мораме да завршуваме бидејќи јас сакам да го кажам бројот. Морам да завршувам. Не, само три реченици, значи ние како Алијанса за албанците алтернатива ќе поднесеме неколку амандмани, во никој случај нема да го повториме овој процес. Се надевам и без да и ако не се прифатат амандманите, ние ќе преостанува да им веруваме на овие зборови кои што ги искажува директорот преоптимистички. Меѓутоа, како што реков, историјатот ни покажува, историјатот на случувањето во Република Македонија, дека довербата не е во задоволително ниво. Тоа го констатиравме. Ви благодарам дека на сите тројца. Лекцијата во 2011 година и дека нема да ја повториме. Ви благодарам на сите тројца. Почитувани, тука ја одјавувам вечерашната емисија. Пријатно.